Добар ден. Денес се собравме во овој прекрасен, прекрасен град кој мене ми буди спомени на младоста, да ја промовираме програмата за образование на ВМРО-ДПМНЕ, победничката партија на 15 јули. Оваа година, во овие жештини, ние неуморно работиме затоа што и сакаме добро на Македонија. Нашата програма во однос на образованието е реална и потекнува од базата. Во неа ние ќе постигнеме и наставниците да го достигнат своето достоинство, а и учениците да ја засакаат науката и истражувањето и да се самореализираат преку сопственото знаење. Ќе спомнам само неколку многу значајни елементи кои ќе ги заинтересираат наставниците, а тоа е дека оваа влада предвидува зголемување на стапката за образование од 3,7 на 5%, што значи најмалку 100 милиони евра повеќе во образование отколку досега. 1 денар од акцизата за нафта ќе оди во образование. Тоа значи дека на идната влада на ВМРО-ДПМНЕ образованието ќе му биде приоритет. Наставниците и професорите ќе бидат приоритет. Наставниците нема како досега да бидат немотивирани со ниски плати. Оваа влада се обврзува платата на наставниците да достигне 36.000 денари, што ќе биде во согласност со колективниот договор. Оваа влада ќе им овозможи кариерно напредување на наставниците, да бидат признаени сите нивни достигнувања, како што се магистериуми, докторати, наставник ментор, наставник советник ќе бидат валоризирани. Нивниот труд ќе биде валоризиран, тие ќе бидат почитувани затоа што така и ќе се чувствуваат и така мотивирани ќе можат своето знаење да го пренесат на учениците. Наставниците ќе бидат растеретени од администрацијата. Тоа не е нивна основна дејност. Тие нема да пишуваат и препишуваат илјадници непотребни страници. Тие ќе бидат посветени на учениците и на делењето на своето искуство и своето знаење кон оние најмладите, каде што треба да биде посветено знаењето и од кои што ние ја очекуваме иднината на Македонија. Ние од овие кои сега се образуваат ги очекуваме нашите идни научници, нашите идни професори, нашите идни инженери, нашите идни чесни и посветени политичари на сопствената земја. Нашата програма е практична, нашата програма е изводлива, нашата програма содржи проекти кои секој може да ги разбере. Таа не е нешто фиктивно, таа не зборува за нешто што ќе се направи. Во нашата програма се гледа што ќе се направи. Покрај наставниците и професорите на кои ќе им се обрне внимание, внимание ќе се обрне и на учениците. Учениците ќе бидат стимулирани да го сакаат и да го спроведуваат наученото во пракса. Тие ќе бидат стимулирани она што го знаат да го спроведат во својот живот. Само такви наставници и такви учители можат да бидат иднината на Македонија. Ви благодарам.